Како што старееме, нашиот метаболизам природно се забавува, што го отежнува одржувањето на здрава тежина и ниво на енергија. Сепак, нутриционистот Варша Катри издвои две намирници кои, како што старееме, треба да ги јадеме секој ден. Главната причина, посочува, е што го забрзуваат метаболизмот. Каква храна треба да јадеме секој ден? Како намирници, кои секојдневно треба да се најдат на нашето мени, нутриционистот ги издвојува слаткиот компир и киноата. Киноата и слатките компири се одличен примерок за сложени јаглехидрати кои можат да влијаат на вашиот метаболизам, особено како што стареете, истакнува Катри. Тој додава дека киноата со својот термички ефект промовира продолжено ослободување на енергија и го забрзува метаболизмот. Од друга страна, високата содржина на влакна во слатките компири го помага варењето и го стабилизира нивото на шеќер во крвта, спречувајќи пад на енергијата и прејадување. Овие намирници обезбедуваат постојан проток на гликоза во крвотокот. На тој начин спречуваат скокови или падови на шеќер, кои можат да му наштетат на вашиот метаболизам, заклучува таа.